Иако во локални извори на СДСМ неофицијално се повеќе коментираат дека за составот на новата влада во комбинација и екс-градоначалникот Николчо Илиев, засега посериозна потврда за такво нешто нема. Илиев не се споменува во ниту една анализа или комбинаторика на добро упатените национални медиуми кои распоредуваат партиски кадри по министерски фотели. Конкретизирањето дека кочанскиот кадар би можел да седне во фотелите на Министерството за транспорт и врски паѓа во вода поради прекусиот мандат на актуелниот министер Благој Бочварски, кој, како што коментираат поедини медиуми, ќе остане таму и во новиот владин состав. Самиот Николчо Илиев на СМС прашање дали ќе биде иден министер или не, не одговара, односно ниту демонтира, ниту потврдува. Инаку во кочанската јавност не остана без поширок коментар неговата семејна прослава на празникот Свети Никола во хотелот Ситиин, на која меѓу другите присуствувале и премиерот Заев и други високи гости, што ја подгрева можноста дека може би во некаква комбинација да партиципира со новата влада.